Кија започна со производство на EV2 во својата фабрика во Словачка. Овој модел претставува значително засилување на електричната стратегија на марката за Европа, во чија основа е токму погонот во Жилина. Покрај него, сега таму се произведува и EV4 во хеџбек изведба. Модернизацијата на машинскиот парк за новите технологии, која чинеше 200 милиони евра, заврши минатото лето. Главна способност на фабриката во Словачка, која работи скоро две децении, е високата флексибилност. На монтажната лента истовремено може да се произведуваат осум различни модели. Таа клучна карактеристика сега е дополнета и со можноста тие да бидат со електрични или класични погонски групи. Во фабриката, која има капацитет за 300.000 возила годишно, работат 3700 луѓе и повеќе од 600 напредни индустриски роботи. Кија од новиот EV2 доста очекува. Настапувајќи во Б сегментот, овој мал хеџбек со кросоверски линии се нуди во две изведби со батерии доволни за 317, односно 453 километри автономија. Поддржува и двонасочно полнење, а системот за навигација посебно е подесен да ги планира патувањата според достапноста на полначите. Цените во Германија му стартуваат од 26.600 евра.